Професионални од уметник Рафаел Фарни од Швајцарија нацрта мурална надворешноста на виничката деветолетка Гоце Делчев. Фарни во Виница престојува неколку дена на гости кај негови пријатели и сакал за време на неговиот престој да остави порака до младите генерации. Сакав да направам нешто за училиштето, за децата, за Виница. Преку овој мурал сакаме да потенцираме дека е важно да се почитува природата и да ја пренесеме оваа значајна порака на младите и да ги насочиме правилно. We want to teach them right and we want to give them a good message. Нацртаното Фарни го работи по сите стандарди и со квалитетни материјали наменети токму за ваков вид на уметност. Ние користиме специализирани спрејови за цртање. Тоа се акрилни спрејови. Тие се одлични и се наменети за создавање уметност. Материјалот за работа е донација на виничани кои живеат и работат во Швајцарија. Крајната цел е учениците уште од мали нозе да ја сакаат и почитуваат природата. Самите мотиви што се на самиот мурал или на самиот графит се со таква тематика. Мислам дека беше доста успешен проект, доста напорен, меѓутоа на крај испадна доста интересно, така да Сдруженијето на уметници на град Виница стои секогаш на располагање за вакви видови на проекти и со наши македонски актери и со странски нели гости. Од училиштето апелираат до сите жители на Виница, до иселениците и сите оние кои сакаат да сторат нешто убаво, да го следат примерот на Фарни и со вакви дела да остават позитивен белег за градот и заидните генерации.